Предвремените парламентарни избори во Македонија одржани вчера за мисијата ОПСЕ ОДИХР биле добро организирани и спроведени и покрај пандемијата. Набљудувачите реагираат за измените на изборниот законник еден месец пред избори. Тоа според нив ја нарушило правната стабилност. This mission takes place under the very unique circumstances. Законската рамка беше суштински изменета непосредно пред распишувањето на изборите, кое што е спротивно на меѓународните добри практики. Континуираните неконзистентности и двосмислени формулации ја поткопуваат правната сигурност и сѐ уште им е потребна суштинска ревизија. За набљудувачите е дискутабилен избирачкиот список, изразија загриженост за неговата точност. Elections were generally administered effectively amid adjustments. Сепак овде постојат многу неразјаснети прашања околу изборниот законик и процеси кои често доведуваат до политички одговори во последен миг. Властите треба да посветат посериозно внимание на овие прашања поврзани со составувањето на избирачкиот список подолго време пред одржувањето на следните избори. За набљудувачите, изборната администрација си ја завршила својата работа во рамки на законските рокови и покрај компликациите поради ковид кризата. Вчерашното гласање поминало мирно и покрај одредени технички предизвици за соопштувањето на резултатите од ДИК. Можноста за фер натпревар меѓу партиите била обезбедена, велат од ОПСЕ ОДИХР, но за кампањата рекоа дека имала негативна реторика. На медиумското известување според набљудувачите му недостасувало критичка анализа на партиските платформи, додека во рекламирањето биле фаворизирани трите најголеми партии, оценија набљудувачите.